Основното училиште „Кирил и Методиј“ од Битола продолжува со активностите за прослава на патрониот празник. По тој повод денеска во Националната установа Универзитетска библиотека „Свети Климент Охридски“ се одржа литературно читање на тема „Учителот во моите очи“. На литературната средба се претставија 35 млади таленти од основните училишта во Битола, а за сите нив следуваше благодарница за учество. По повод патрониот празник на нашето училиште „Свети Кирил и Методиј“ од Битола, а како дел од мајските празнувања во чест на светите Кирил и Методиј, училиштето заедно со Националната установа библиотеката „Свети Климент Охридски“ од Битола денес организира литературно читање, односно на претходно издаден литературен конкурс „Учителот во моите очи“. Денес ќе се претстават 35 млади таленти од основните училишта од Битола и уште 20 таленти од основното училиште „Свети Кирил и Методиј“ Битола, кои своите песни ги посветија токму на овие наши сесловенски браќа. Мајските празнувања во чест на светите браќа Кирил и Методиј продолжуваат и следната недела, кога ќе се одржи историски час, изложби на дела направени од учениците, еколошки активности, а активностите ќе се заокружат со свечена академија на која ќе се доделат наградите на најдобрите ученици и наставници.